Парк на површина од 15 до 20 000 метри квадратни ќе никне во Струмичката касарна. Според најавите на Општина Струмица, просторот со новоизградените стамбени објекти ќе добие зелен појас во близина на новоизградената градинка. Секако веќе разговараме со комуналеци, тоа би се случило некаде до август-септември 2022 година. Нормално, кога го креираме, кога го реализираме нов парк, тоа не значи дека ќе биде ист како сегашниот градски парк кој што го имам. Треба да посадиме нови дрва, па треба време за таквите дрвца да пораснат. Секако, како зелена површина, која што ќе биде уредена, а сепак нема да биде во делот кај што уште има градежни активности за да нема штети. Зошто да правиме парк ако имаме градежни активности, парк кој што би се уништо. Затоа ќе биде на потегот после новата детска градинка, кај што практично и немаме повеќе ниту простор, ниту можности за градежни активности, значи се изведува во улицата, со изведбата на улицата, пристапуваме со реализација на паркот. Градоначалникот Костадинов вели дека оваа година ќе се посветат на уредување на овој простор, каде што во последните години се изградија голем број стамбени единици и живеат стотици семејства. Чистењето на касарната, трагнувањето на градежниот шут, отпадот кој што се ствара таму, решавање на гужвата со таквите интервенции, пробивање, тампонирање, асфалтирање на нови улички. Зошто е важна касарната и зошто ја спомнувам? Токму за тоа што од таа касарна најголем дел од буџетот се полни. И поредот на нештата, кога од некаде акумулираш најмногу средства за доброто на сите, би требало и граѓаните очекуваат, а живеат доста голем број на граѓани во касарната, очекуваат дека таму и најмногу треба и да вратим. И навистина ќе се вложиме и ќе го вложиме мојот капацитет, несомнениот капацитет со кој што располага Општина Струмица. Според општинските информации, уште еден парк ќе никне и во близина на комплексот на Академија Пандев, поранешно Атеше Берово, каде се планира изградба и на затворен базен. Thank you.